Здравата исхрана и хуманите вредности беа мотивот денеска дечињата од детската градинка Астибо да приготват здрава храна со своите родители, која подоцна ја донираа на социјално загрозени семејства. Родителите доста се потрудија околу овој проект и, пак ќе повторам, во насока на правилна исхрана да ги едуцираме и дечињата, но и родителите да знаат во кој правец треба да се движат во однос на онаа храна која што ја подготвуваат за децата. Голема благодарност до сите родители што зедоа учество во овој проект и не поддржуваат веќе трета година по ред. А во тој контекст, значи, собравме доста големи количини на храна, што значи дека оваа храна ќе ја донираме на социјално ранливите категории. А големата поддршка од родителите е резултат на нивната грижа, нивните деца секогаш да се хранат здраво. Се грижам секогаш, јас, мојата фамилија, сите колку можеме да постасаме да направиме нешто здраво, да може да внесува здрава исхрана. Значи, колку и да немаме време, барем неколку пати во неделата да можеме да организираме нешто здраво, да направиме нешто здраво, да може да подигнеме свеста не само ние, на сите родители, значи да можеме децата да ни се хранат здраво, да внесуваат здрава исхрана. Здравјето на децата секој пат е на прво место. Најважно од сѐ е тоа што децата денес сепак научија нешто. Здраво се храниме за да бидеме здрави. Поготвивме тиквички и друга здрава храна. Важно е да се храниме здраво за да бидеме големи и здрави. Денешниот настан се организира четврта година по ред, а приготвената храна дечињата ја донираат по повод Светскиот ден на храната.